од Крстевска.Марија и вели: дали свинската маст е корисна за готвење? Марија, да, затоа што свинската маст е, ако ја гледаме, нели, по нутритивно, каков е масниот состав, најголем дел се заситени масти. Исто како кокосово масло, палмино масло, путерот и така натаму, и заситените масти генерално се многу стабилни на високи температури. Што значи тоа? Доколку готвиш, пржиш, печеш, користејќи такви масти, нема, ризикот за појава на горење на маслото и креирање на соединенија кои што се канцерогени е многу помал. И затоа слободно користи го и слободно користи го било кој, еве, од овие што ги спомнав, кои што се во најголем состав заситени масти. Она што е моја пракса, која што го правиме по дома, е затоа што сум свесен за ова, дека заситените масти се доста стабилни на високи температури, а од друга страна и добро е во маслата да има и антиоксиданси, кои што дополнително ќе ја зголемат толеранцијата на високи температури. Она што јас го правам е најчесто комбинација дали на путер со маслиново масло, бидејќи маслиновото масло па носи и антиоксиданси, или можеби, еве, свинска маст или палмина маст во соработка или кокосова маст во соработка со маслиново масло. Тоа е она што јас го правам и тоа е она што, еве, за свинската маст го зборува науката.